Добар ден! Прв дневник на регионалната телевизија О2. Премала заинтересираност за повелбата патрон на градот Свети Климент Охридски. Комисијата едногласна, годинава нема да се доделува. Соодветно се депонира отпадот во Охрид. Премиерот од Кина порача Македонија отворена за кинески инвестиции. Во Охрид се одржа дебатата на тема «Слободни избори за слободни граѓани и граѓанки». Еко-караванот на Пакомак денеска ги едуцираше децата од основното училиште Христо Узунов за рециклирање и чување на чиста околина. Реонскиот полицаец ве советува е насловот на едукативните предавања што СВР Охрид денес ги реализираше во основното училиште Кочо Рацен во Охрид и во Долно Лакочерей. Средношколците од Средното стручно училиште Свети Кирил и Методи од Охрид овој месец имаа можност да ги посетат едни од најреномираните фабрики во Хрватска. Во дневниково обичаено, избор на вести од светот и спортот. Гледајте на. Комисијата за доделување награди и признанија е едногласна. Годинава нема да се додели повелба патрон на градот. Македонија отворена за кинески инвестиции. Премиерот Груевски на петтиот економско-трговски форум во Кина. Турција урна руски авион во близина на турско-сирийската граница. Годинава нема да се доделува повелба патрон на градот Свети Климент Охридски. Ова одлука ја донесе Комисијата за одбележување празници и манифестации и доделување награди и признанија поради малата заинтересираност. Дејан Бановски, член на Комисијата, истакна дека потребна е поголема мотивираност кај граѓаните. Поради малиот број на апликации кои пристигнаа на конкурсот за доделување повелба патрон на градот Свети Климент Охридски, Комисијата за одбележување празници, манифестации и доделување награди и признанија едногласно одлучи повелбата да не се доделува. Констатиравме, за жал, дека имавме само три апликации кои што беа во однос на добивање на повелбата патрон на Охрид Свети Климент Охридски. Три апликации кои што укажуваат на една демотивираност во Охрид околу овие високи општински признанија. Пановски истакна дека Охрид заслужува многу повеќе како квантитет и како квалитет на оние кои придонеле за Охрид, за неговиот развој и за севкупното општинско живење. Комисијата едногласно одлучи оваа година, 2015, да не се доделува повелбата патрон на Охрид, Свети Климент Охридски, не само заради пристигнатите или непристигнатите апликации, туку пред се со тоа да се каже дека Охрид заслужува многу повеќе, дека Охрид мора да најде начин да се мотивира, значи, и ова нека биде еден вид пресврт во таа мотивација, за да можеме во наредните години да имаме поголема ангажираност на охриѓани кои што ќе придонесат со својот град. Ова ќе значи поголема мотивираност за општинските признанија, како и поголем напредок на Охрид во сите негови сфери, додаде Пановски. На одржаната седница на советнички прашања до директорката на јавното предпријатие Охридски комуналец беше упатено прашање за депонираниот градежен шут на депонијата Маутскер од минатата зима со обвинување дека тој отпад се уште е во депонијата. Скрчевска одговори дека истиот во пролетните месеци е депониран во депонијата Буково. Депонијата Маутскер, која користи јавното предпријатие Комуналец, се користи подлука за депонирање на градежен шут. Другата депонија, која е на 25 километри од градот на Буково, се користи за депонирање на отпадот од домакинствата и правните субјекти, истакна директорката на јавното предпријатие Охридски Комуналец, одговарајќи на советничко прашање упатено за шутот кој минатата зима беше депониран во депонијата Маутскер. Зимен период, кога навистина не можеме да ја користиме депонијата во Буково, тогаш привремено ја користиме таа депонија за отпад со однапред веќе направена стратегија тој отпад да се подигне од таа депонија. Скрчевска потврди дека е точно дека минатата зима сметот се депонирал во депонијата Маутскер поради снегот и мразот и неможноста истиот да биде депониран на депонијата во Буково. Нова година во пролетните месеци истиот е подигнат и однесен на депонијата во Буково. Таму е останат само сметот кој што е депониран уназад неколку години и веќе се познат кој смет е сега депониран, кој е она од претходен период. Значи, не вршиме никаква депонија, депонирање на смет од граѓаните и од
правните субјекти. Онај кој што го викаме отпад, а депонираме и тоа во мали количини на сметот од на градежниот шут. Тоа го правиме поради услугата на граѓаните кои не сакаме само за неколку кубици на градежен шут да одат 25 километри, а поголемите камиони должни си градежниот шут или земја да го носат на депонијата Буково, додаде Скрчевска. Во насока на стимулирање на наталитетот, Општина Охрид од месец јануари 2014 година до денес во континуитет доделува еднократна парична помош во износ од 5000 денари за секое новороденче родено во јавната здравствена установа Обшта болница Охрид. Само годинава оваа парична помош е доделена на 344 мајки или по овој основ се исплатени 1 милион 720 000 денари. Од месец јануари 2014 година, кога и започна проектот. До денес оваа помош е доделена на 763 мајки, односно по овој основ општината е сплатила 3 милиони 815 илјади денари. Председателот на владата на Република Македонија Никола Груевски денеска заедно со владина делегација учествуваше на четвртиот самит на шефови на влади на земјите на Централна и Источна Европа и Народна Република Кина и петиот економско-трговски форум што се одржува во градот Суджоу, Народна Република Кина. Груевски во своето обраќање истакна дека Република Македонија и Кина ги поврзува традиционалното пријателство, чии билатерални односи континуирано бележат нагорен тренд, но изголемена соработка во реализација на важни проекти во рамките на Централноевропската иницијатива. Македонија е отворена за кинески инвестиции, истакна премиерот Никола Груевски во обраќањето на самитот на шефови на влади каде се присутни 16 делегации од држави од Источна и Централна Европа и домакин од Кина. Нагласи дека во рамките на посветеноста на Народна Република Кина на процесот на соработка со земите од Централна и Источна Европа, Македонија ја препозна и прифати можноста понудена од страна на кинеската влада за финансирање на инфраструктурни проекти во рамките на формираниот фонд со Варшавската иницијатива. Important European corridors pass through its territory and there is a... Низ територијата на Македонија минуваат важни европски коридори и постои голем интерес нашата земја да се вклучи во нови заеднички инфраструктурни проекти во рамките на процесот на соработка 16+1. Македонија успева да сочува стабилна макроекономска политика и да постигнува одлични резултати признати од реномирани меѓународни финансиски институции. Владата на Република Македонија е цврсто посветена на привлекување на странски инвестиции и е отворена за кинеските инвестиции. Кинескиот премиер Ли Кечијанг изјави дека Народна Република Кина продолжува да биде стратешки партнер на земјите од Централна и Источна Европа и интензивно работи на поттикнување на кинеските компании да инвестираат во проекти во тој регион. Политичката доверба на страните го сигнализира огромниот потенцијал за економска соработка, трговија и инвестирање со и во земјите на Централна и Источна Европа. Во моментот, кинеските компании се подготвени за инвестирање во државите во Европа. Инвестицискиот пакет е 5 милиарди долари и мислам дека инвестициите би растеле за половина од оваа сума во наредниот период. Инаку премиерот Никола Груевски заедно со владина делегација во чиј состав се вице-премиерот заложен за економски прашања Владимир Пешевски, министерот за надворешни работи Никола Поповски и заменик министерот за економија Христијан Делев се во неколку дневна посета на Народна Република Кина. Во рамките на посетата планирана е средба на премиерот Груевски со председател на Народна Република Кина Си Джинпинг. Одржана дебата на тема «Слободни избори за слободни граѓани и граѓанки». Целта на ваквите работни средби со работните групи е да се разговара со представници на локалната заедница кои се опфатени со овој проект, за се што ги мачи, а што е поврзано со политичката криза во нашата земја. Оваа дебата е во организација на невладината «Цивил», која се бори за човековите права и слободи. Во Охрид се одржа дебата во рамки на проектот «Слободни избори за слободни граѓани и граѓанки», организирана од невладината организација «Цивил». На средбата присуствува граѓани, представници на невладени организации и представници на политички партии. Јас сум воодушевен од оваа дебата, истакна Синиша Станковиќ, уредник на «Цивил Медија». Идејата на
ваквите работни средби со, како што ние ги нарекуваме, работните групи, е да се разговара со представници на локалната заедница во градовите во кои доагаме и кои се опфатени со проектот Слободни избори за слободни граѓанки и граѓани, за сето она што ги мачи, а што е поврзано со политичката криза во Македонија. Станковиќ вели дека во моментов акцентот е ставен на изборите и изборното право на граѓаните. Цивил Центарот за слобода е невладена организација која веќе 17 години се бори за човековите права и слободи, владењето на правото, еднаквоста на граѓаните и контрола на оружјето. Најмалку што може и треба да направи секој граѓанин, секоја граѓанка на Македонија е да излезе на избори, јасно да ја искаже својата волја за да не дозволи да биде изманипулиран и да избере такви политички представници кои утре ќе поднесуваат отчет за тоа што го работат и кои ќе бидат одговорни пред оние кои ги избрале. Уредникот на Цивил додава дека во овој период до изборите на 24 април ќе се потрудат да разговараат со граѓаните на Република Македонија околу јакнењето на свеста. Член и поддржувач на Цивил може да стане секој полнолетен граѓанин на Македонија кој ги споделува вредностите со оваа организација. Екокараванот на Пакомак денеска ги едуцираше децата од основното училиште Христо Узунов за рециклирање и чување на чиста околина. Познатиот водител Ивце Пивце преку 3D презентација во вид на предавање и квиз. Од денеска па во наредните две недели ќе ги едуцира децата од основните училишта во Охрид. Околу 500 ученици од прво до пето одделение од основното училиште Христо Узунов ќе бидат опфатени во овој караван. Екокараванот на Пакомак од денеска на гости во основните училишта низ Охрид. Над 500 основци од основното училиште Христо Узунов ќе бидат офатени во овој проект, во кој децата учат како да рециклираат и да не ја загадуваат околината. Денеска ни е прв ден овде, значи овој проект е со цел да се едуцира децата за рециклирањето, пред се селектирање, а потоа да може да се изрециклира отпадот, значи да не ни се трупа отпадот, туку да успееме да го рециклираме. Почнуваме со најмалата категорија, бидејќи мислиме дека се тие најприкладни за нашиот тип на презентации и мислиме дека тие највеќе ќе памтат и највеќе ќе ги убедуваат возрастните за да го преминуваат ова, бидејќи ова не се однесува само на децата, туку се однесува за сите, за целото општество. Екокараванот досега посетил над 60 основни училишта во Македонија и вклучил голем број ученици, додава Ивица Маринковиќ, кој од малите екрани сите подобро го знаеме како Ивце Пивце. Основното училиште Христо Узунов е првото училиште од Охрид кое се вклучи во проектот. Во текот на наредните две недели, караванот ќе ги опфати основците од сите основни училишта од Охрид. Преку забава и на интересен начин, прводелинците од ова училиште научија како да ја заштитат животната околина. Ние денеска научивме за рециклирањето. Ние денеска научивме дека во различни корпи се фрлаат ѓубрето. Ние денеска научивме дека не треба да ги фрламе од стаклените во различни и пластичните, хартиените во различни корпи за отпадоци. Дека хартиите не треба да се фрлат на земји и дека имат различни корпи за отпадоците. Директорот на Основното училиште Христо Узунов Тони Симоновски истакна дека Основното училиште Христо Узунов активно се приклучува кон овој екокараван, а офатени се учениците од прво до петто одделение во проектот, кој се состои од 3D презентација за едукација на децата од областта на екологијата. Предавањето се состои од еден тип на предавање и еден тип на квиз на учениците кој што го презентира водителот Ивица. Инако оваа акција не ни е прва со Пакомак, и порано сме имале вакви акции, еколошки акции, собирање на хартија, собирање на пластика. Исто така можам да се пофалам дека Пакомак ни има донирано и два контейнери, односно кои што се вклучуваат и во самата презентација, односно жолтиот и плавиот, кој отпад во кој контейнер се фрла. До сега со овој проект се офатени над 24.000 деца од училиштата од Македонија. Караванот до сега ги посетил училиштата од Штип Битола, Прилеп, Крушева, а по Охрид ке патува и во Неготино, Кавадарци и Струмица.
Реонскиот полицајец ве советува е насловот на едукативните предавања што СВР Охрид денес ги реализираше во основното училиште Кочорацен во Охрид и во Долно Лакочерей. На најмладите им беше даден прирачник од Реонскиот полицајец ве советува, изработен од Министерството за внатрешни работи на Република Македонија и мисијата на ОПСЕ во земјава. Учениците од основното училиште Кочорацин во Охрид и во Долно Лакочерей добија низ за корисни информации поврзани со работата на полицијата во рамки на едукативните предавања Реонскиот полицаец ве советува, што ги организира секторот за внатрешни работи Охрид, совети за безбедност на патот до училиштата и средби со непознати, совети за безбедно возење велосипед, безбедност од дрога и пиротехника, безбедност на интернет, беа само дел од советите кои основците од ова училиште денес ги научија. Ние денеска научивме за советувањето на полицајците. Чичко полицајец не научи дека треба да не прифаќаме предмети или да се качиме во некое возило на некој непознат човек. Јас денес на овој час научив дека секогаш треба да ги почитуваме правилата, дека да не отвараме, кога сме сами дома, да не отвараме на други луѓе, не треба да влегуваме на други луѓе што не нудат да не однесат до училиште, не треба да прифаќаме предмети што ни даваат и секогаш ако нешто се случи да се јавиме кај полицијата. Денеска научив на часот дека треба да не палиме петарди во куќа, да не земаме од друг нешто сокој, нешто храна и да не влегвиме во кола. Јас на овој час научив дека не треба да ги користиме петардите на улица, на некој пат, на одредено место во градина, во училиштето, да ги почитуваме правилата дека не треба да користиме петарди. Јас денеска научив дека не треба да користам петарди, дека треба да ги слушам советите на моите родители и на сите тие што сакаат да ми помогнат. Предавањата се реализира на сите основни училишта во општинава, пред учениците ги држи инспекторот од одделението за превенција при секторот за внатрешни работи Охрид. Инаку одсекот за превенција денес во Црвениот крст во Струга учествуваше и на јавна трибина за подигнување на свеста за превенција од болестите на зависност кај младите, а во основното училиште Зини Хани се реализираа предавања на тема превенција од пороци. Средношколците од Средното стручно училиште Свети Кирил и Методиј Охрид овој месец имаа можност да ги посетат едни од најреномираните фабрики во Хрватска со цел да се стекнат со практично знаење од областите кои ги изучуваат во предметната настава на ова училиште. Овој е вториот ваков проект кој го реализира ова средно училиште, а во иднина се очекува ваква работна посета да имаат и останатите ученици од училиштето. Учениците од четврта година од Средното стручно училиште Свети Кирил и Методи од Охрид овој месец имаа можност да го реализираат проектот Хрватска 2015-та, каде остварија работна посета на реномирани компании од оваа земја. Се реализираше во познатите компании Краш од Загреб, Виндија од Варажден, како ударни компании, односно традиционални, веќе воспоставени односи со нашето училиште, како и две реномирани компании, Подравка од Копривница и Чатекс од Чаковец. Проектот се реализираше во периодот од 2 до 6 ноември оваа година и ова е втор успешен ваков проект. Првиот се реализираше во учебната 2013-2014 година, додаде професорот Поповски. Учениците задоволни од реализираната екскурзија и од новостекнатите знаења. Како економско училиште учиме многу повеќе за теоријата отколку за праксата, па баш таа работна посета беше од голема корист за нас, бидејќи научивме теоријата, ја видовме поточно теоријата преточена во пракса. И тоа е едно големо плюс за сите ученици кои бевме на таа работна посета, па им препорачувам и на идните генерации да се вклучат во таа посета. Посетивме неколку фабрики, го видовме процесот на производството, научивме како се одвиваше сето тоа? Можевме да ги видиме погоните за производство на постелнина,
мислам дека тоа е едно искуство кое што не можеме да го стекнеме во училишните клупи. Исто така во фабриката за краш, за производство на чоколади, тоа беше еден вид на ново искуство кое што мислам дека секој од нас ќе го памти, можам да кажам и ќе му остане во сеќавање за секогаш. Целта беше стекнување на знаење од областите по предметите кои ги учат од прва до четврта година. Со стекнување на практични знаења надвор од училишните клупи се растеретува монотонијата во училниците. И мислам дека таа цел се постигна, додаде Поповски. Учениците стекна знаења на лице место како се ствара единица производ, колку тој производ чини, колку трошоци влегуваат за да се направи истиот, од кои суровини се прави и така натам. Со еден збор стекна искуство баш од практичната настава. Бидејќи соработката со овие фирми продолжува, се надеваме дека во наредната година ќе реализираме ваков проект со учениците од втора година, истакна професорот Поповски. Во регионов денеска умерено облачно и нестабилно со слаби врнежи од дожд. Дуваше доумерен југозападен и југоисточен ветер. Координативното тело за управување со кризи, според информациите добиени од Управата за хидрометеоролошки работи, информира дека во наредните денови, под влијание на серија влажни бранови од Медитеранот, се очекуваат врнежи на дожд и над 40 литри на метар кубен. Пообилни врнежи се очекува во северозападниот дел на земјата, а на повисоките планини и повремен снег. Во дневникот на ОДВА следува метео. Почитувани на регионалната телевизија О2, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со нас и имајте пријатна вечер.